во и полчасовно доцнење со почеток од продолжени паузи, полупразна сала и веќе чуени прашања и одговори. Така денеска течеше седницата за претенички прашања што се одржа по тримесечна пауза. Опозицијата критикуваше за уназадување на економијата, пат на капиталните инвестиции, непотребни задолжувања и отсуство на странски инвестиции. Се интересира и врз основа на кои критериуми е избран македонскиот дел од мешовитиот комитет, предвиден со преспанскиот договор што деновиве почнува со толкување на историските настани. Дали имало оглас кој одлучи за имињата и зошто толкава тајност при формирањето на оваа значајна комисија? Од грчка страна, во комитетот имаме тројца членови, истакнати професори од областта на археологијата. Додека од страната на Република Македонија, само професорот Никос Чаусидис до некаде ја покрива оваа област. Ние имаме правник. Ово грчката страна нема и не знам што бара правникот кога веќе сите тие елементи се решени во самиот договор. Тоа ми беше прашањето. Не може да се замисли ваква комисија без присуство на академик Вера Битракова-Грозданова. Тоа е експерт по античка археологија на Балканот. Премиерот одговори дека сите членови се врвни во своите области и дека е подготвен да го прошири составот на комитетот. Владата ги избра овие членови. Овде се работи за универзитетски професори, дел од овие луѓе беа вклучени во консултативната фаза на создавањето на договорот со Грција. Впрочем, така се избрани членовите во Република Грција од тој состав. Никогаш порано за слични комисии кои што доаѓаат од билатерални договори или слично, немало конкурси или слично, начинот на кој што се бирале, секогаш биле овие начини. Така да се работи за докажани луѓе, луѓе кои што апсолутно ги знаат деталите и суштината и духот на самиот договор. Опозицијата се наврати на референдумот, прашувајќи зошто институциите се уште не преземаат ништо за обвинувањата за полнење на гласачките кутии. Дали е нормално во избирачко место да имаме одзив 96%, од кој што 80% од луѓето гласале последни пола саат, од 6:30 до 7 на вечер? Не е нормално. Не е нормално, почитувани присутни, 500 ливчиња да бидат уфрлени за половина час или еден час. Не сме имале никаков мотив, ниту јас, ниту било кој од учесниците на референдумот, гласајќи за. Не сме имале никаква мотивација. Од ВМРО ДПМН ја обвинија владата и дека им се реваншира на тие што не гласале за уставни измени. За пример го дадоа пратеникот Стојан Миланов, кој гласал против, а по две недели добил кривична пријава. Побараа и разрешување на министрите за, како што велат, најлошата економска состојба во државата досега. Од владата се бранеа дека има инвестиции и дека до нова година параметрите ќе бидат подобрени.